Штипската обиколница кон Радовиш и Струмица ќе биде завршена за три месеци, а сообраќајот ќе се одвива нормално и со подобар безбедносен режим, изјави денеска во Штип министерот Благој Бочварски. Сообраќајот е поголем сега во градот, но тоа е за 2 до 3 месеци, кога потоа ќе имаме модерни и безбедни патишта, нешто кое што граѓаните го бараат. И ако сакаме да имаме модерни и безбедни патишта, тогаш навистина треба темелно да ги изработиме и изреконструираме. Динамиката е одлична на изградбата и реконструкцијата на овој пат, така што упатувам апел до граѓаните да имаат уште малку трпение, бидејќи ова го правиме за денешните и за идните генерации. Важно според Бочварски е и тоа што општините покажуваат голем интерес и приложиле голем број на проекти за решавање на елементарни комунални проблеми во регионот. Навистина сум задоволен како општините, градоначалниците се борат за проектите, се борат за добивање на плюс средства за реализирање на важни проекти за нивните општини и за граѓаните. Можам да кажам дека општина Штип навистина работи активно, брзо и ефикасно, дека заеднички ги отклонуваме проблемите и оваа улица е токму една од тие, секако и крстосницата во Сењак и останатите три улици во Автокоманда, каде што општината аплицирала со проекти, добила средства и сега тие средства се реализираат.